Родителите ги носат децата до влезот на објектот на градинката, при што при прием од вработените им мерат температура со бесконтактен термометар. Потоа воспитувачката го носи детето во занимална без да има контакт со другите групи. Нашата екипа не продолжи со снимање во внатрешните простори, се со цел да се почитуваат протоколите поради поголема безбедност на децата. Директорката на детската градинка Младост во Тетово, Рамие Даути, вели дека првиот работен ден тече без проблеми и според здравствените протоколи. По протоколот ги пречекуваме децата, одредени са вработените кои ќе бидат на пречек и едниот од вработените кои ги носи до занимал на децата, бидејќи знаеме, по протоколот вработените што са во занимална немат право да излагат од занимална, да ги пречекат децата тука и цело време да бидат со нив. Секоја занимална си има дезинфициенси, сапуни, гелови за рацете, значи секако секој 2 часа ќе треба да се дезинфицираат масите, све што употребуваат децата при секоја употреба мора да се дезинфицира. Вработените се запознаени, ги знаат правилата на протоколот, така што мислиме дека нема да имаме проблем. Во случај на здравствени промени кај изгрижените деца, вработените треба да постапат според утврдениот алгоритам. Имаме докторка плюс и медицинска сестра, одредена е занималната каде детето ќе биде за тоа време додека дојде родителот да го земе. И тука имаме поставено и првата помош и дезинфициентите кои са потребни за толку време. Родителите велат дека покрај тоа што нема кој да ги чува, дополнително на децата им недостасува воспитно-образовниот процес. Мислам дека е неопходно не само за тоа што нема кој да го чува, туку и за нивниот развој, затоа што они додека беа дома малку беше потешко за чување и за да се воведат нормите секојдневни кои што ги баат тука во градинка. Ги донесов девојчињата овде у градинка, оти сметов дека тука е подобро, заради тоа што добиваат и воспитание. Сега за пандемијата, што ви кажам, треба да се градинките треба да ги земат сите мерки, значи да дезинфекција и да држат дистанца, маски. Во тетовските градинки денес беа примени 100 деца, односно половина од пријавените. Капацитетот за работа во време на пандемија е најмногу 300 деца, во 5 објекти во градот и 3 во руралните средини.